е прва на глобално ниво, значи, do it yourself веб платформа за истражување на пазар, односно тестирање на различен тип на стимулуси, со тоа што се мерат реакции на испитаниците кои што се на несвесно ниво, значи не се користи говор, туку се следи движењето на зениците на окото и се препознаваат емоции преку лица. Платформата сѐ уште не е лансирана во етер, ја користиме ние за одреден број на клиенти тука во Македонија. Сега сме во фаза на тестирање пред да се лансира на глобален пазар, би требало некаде до крај на годината или следната година на почеток веќе да биде лансирана, со тоа што од фидбекот од клиентите и од инвеститорите е дека се очекува оваа платформа навистина да направи револуција во индустријата маркет рисерч. Ние кога се обративме на фондот како прво рангирана компанија на доделувањето на наградите, ветивме дека Импала ќе биде првата юникорн компанија од Македонија. Сѐ уште веруваме во тоа и сѐ уште напорно и посветено работиме на тоа. А тоа значи дека ќе бидеме најбрзо растечка компанија на глобално ниво и се надеваме на милионски суми, не само од продажба и заработка, туку најверојатно дека ќе побудиме интерес и од најголемите, нели, технолошки компании во светот кои што ќе посакаат да ја имаат оваа солуција во нивното портфолио.